Zdravo, zdravo. Ja sam Marijana od gradinkata Kuća u Racinu. Kako ste deneska drugarčinja? Sigurno ste dobri i odlično raspoloženi, pa ajde malku da se družime. Denešnjata tema za koje ke zborubame je bonton, odnosno ubavo odnesuvanje. Sigurno mama i tato čisto vi zboruvat, ne pravi go toa, ne zboruvaj taka, kaži go ova, ajde sega kaži go ona. Vas može bi se dosadni i nekoga znajete i da im se podnalutite, no verujte, ti je to go prava zato što saka da ve naučat na ubavi i pristojni raboti. Бонтон во градинка. Сте слушнале за бонтонот во градинка? Денеска ќе зборуваме за бонтон во градинка. Градинката е место каде што вие го поминувате поголемиот дел од денот. Таму учите многу убави и корисни работи, но исто така, таму се дружите со другарчињата. Треба да се чувствувате таму пријатно и поради тоа треба да ги почитувате правилата на однесување. Ајде да слушнеме некои од тие правила. Поздрави се, кажи добро утро или добар ден. Кога ќе пристигнеш во градинка, поздрави го другарчето. Изборот е твој дали ќе му кажеш добро утро или можеби ќе му кажеш здраво. Со тоа ќе му кажеш дека го почитуваш. Но ако некој другарче вас ве поздрави, возвратете му, немојте да се правите дека не го слушате. Поздрави ги и учителките. Секогаш треба да ги поздравите и учителките, не само другарчињата. Учителките тоа го почитуваат и со тоа знаат дека вие сте добро воспитани дечиња. И на пат кон градинка, кога ќе ги сретнете учителките на улица, и тогаш треба да ги поздравите. Употребувај ги магичните зборови повели, благодарам и извини. Кога на некого сакате да подарите нешто, или сакате да му дадете некоја сликовница, или да поигра со вашата играчка, тогаш кажете повели. А кога вам некој нешто ќе ви подари, или кога ќе ви даде некоја играчка, кажете благодарам. А кога нешто ќе погрешите, знаете ли другарчиња што треба да кажете? Тогаш е потребно да кажете извини. Извини е убав збор. Слушај кога друг зборува. Секогаш кога учителката ви раскажува некоја приказна, или ви зборува за животните, ви зборува за птиците, за овошјето, за зеленчукот, треба да ја слушате внимателно. Исто така и некој другарче кога зборува, и него треба да го сослушате. Исто како што тие треба да ве сослушаат вас кога вие зборувате. Знаете ли кога зборуваме сите во еден глас? Тогаш ништо нема да се разбере. Тогаш само ќе се надвикуваме и ништо нема да се слушнеме. А така и ништо нема да научиме. Оди во колона. Секогаш кога треба да ја напуштиме занималната, дали треба да отидеме во дворот на градинката, или може би во спортската сала, или во музичкиот кабинет, секогаш треба да се движиме во колона, еден позади друг, исто како вовче. Мијте ги рачињата. Знаете дека хигиената е многу важна за нашето здравје. Затоа треба редовно да ги миеме рачињата. Со сапунче и со водичка убаво да се истријат. Така ќе ги отстраниме бактериите и вирусите кои останале на нив. И така секогаш ќе бидеме чисти и здрави. Покрија устата со марамч кога киваш и кашлаш. Знаете дека кога сме болни, секогаш седиме дома за да се лекуваме, тогаш не одиме во градинка. Но и кога не сме болни, се случува да кивнеме или да се закашламе. Тогаш е потребно секогаш да ја покриеме устата и носето со марамче. Во спротивно, тогаш тоа не е убаво и не е културно. Дјубрето фрли го во корпа за отпадоци.
Секогаш ѓубрето треба да го фрламе на соодветно место, а не на секаде околу нас. Како и во нашите домови, така и во градинката имаме корпи за отпадоци, па така ѓубрето го фрламе во нив, за да не остане занималната, а и целата градинка чиста. Среди ја занималната. Како што го фрламе ѓубрето во корпата за отпадоци, за да ни биде занималната чиста, така е потребно и после секое играње да ги вратиме играчките на свое место. Доколку разгледуваме некоја сликовница, кога ќе завршиме, не треба да ја оставиме на масичка. Потребно е да ја вратиме на полицата каде што е местото. Биди добар другар со сите. Во градинка треба да се дружиме со сите дечиња. Не треба да бираме со ова или со она. И секогаш треба да ги делиме играчките. Кога некој другарче е тажно, приидете му, прашете го што му е. Понудете му ја вашата играчка со која играте. Или понудете му сликовница. Викнете го да игра со вас. Заедно да се дружите, за да не биде повеќе тажно. Никогаш не треба да се грабаме за одредени играчки. Почекайте го вашиот ред да дојде или приклучете се во играта. Ете така, другарчиња, тоа беа неколку правила на однесување кои треба да ги почитуваме во градинка. Знам дека некои од вас ги знаат и ги почитуваат овие правила, но ете, се подсетивме и можеби научивме некои нови. А сега да видиме колку сте ги совладале правилата на однесување. Ќе играме една игра. Погоди кое е добро однесување. Ете вака, тука има неколку сликички. Ајде да погледнеме. На првата сликичка што гледаме? Гледаме детенце и учителка која му кажува да си ги намести играчките на свое место. Но дали тоа дете ја послуша учителката и дали е тоа добро однесување? Ајде размислете. Така, другарчиња. Тоа не е добро однесување, бидејќи детето не си ги вратило играчките на свое место, туку ги расфрлило низ целата занимална. На втората сликичка што гледаме? Гледаме две дечиња со по една играчка во нивните рачиња. Што прават и дали тоа е убаво однесување? Така. Дечињата си ги разменуваат играчките со насмевка на лицето, што значи тие не се караат за играчката, туку си играат заедно, што значи дека тоа е убаво однесување. На третата сликичка што гледаме дечиња? Гледаме две учителки како излегле во дворот на градинката со дечињата. Но дали добро се однесуваат овие дечиња на сликата? Што мислите вие? Ајде погледнете и размислете. Така, дечиња, тие не се однесуваат убаво. Зошто? Затоа што не одат во колона еден позади друг. На четвртата сликичка гледаме две дечиња како влечат едно мече. Што мислите вие? Дали тие убаво се однесуваат? Така е, дечиња. Не се однесуваат убаво, затоа што рековме дека не треба да се грабаме за една играчка. Треба или да го почекаме редот, за да играме и ние со таа играчка со која игра другарчето, или да се приклучаме во играта и да играме заедно. На петата сликичка гледаме едно детенце, каде што фрла отпадок во корпа за отпадоци. Ајде да ми кажете, дали е тоа убаво однесување? Така, дечиња, рековме дека отпадокот се фрла во корпа, а не се фрла на секаде околу нас. На шестата сликичка што гледаме? Гледаме две дечиња, две другарчиња, кои што се мавтаат со рачињата, што значи се поздравуваат кога пристигнуваат или можеби кога си одат од градинка. И тоа е убаво или не убаво однесување? Така е.
убаво однесување. И на последната сликичка, што гледаме? Аха, гледаме две течиња, како си се прегрнале, насмејани, си одат, што значи дека тие не се караат, туку заедно си другаруваат. Ете така, другарчиња, тоа беше се што подготвив за бонтон во градик. Се надевам ви се допадна и дека научивте нешто. Чао!